состанок беше присутна и Тања од финансии, детално ни го објасни буџетот по програми, нема никаква забелешка, освен на тоа што го кажавме пренеска за програмата само за спорт, што не се ставени тие 30.000, друга забелешка нема нека буџет. Повелете, други прашања во врска со буџетот? Има информација дека комисијата е во полн состав на оваа буџет. Да, да. Сите двете советнички групи се Да, да. били на расправата и се имале заеднички заклучок тука. Да, констатиравме дека сите програми што ги усвоивме претходно во буџетот се имплементирани. Буџетот од наша страна е коректен. Добро. Благодарам. Има ли потреба да покриеме? Не. Значи, ако расправаме на комисија, ако двете советнички групи се Беа присутни. Таму беше се објаснено. Добро. Ако нема други прашања во врска со буџетот, Чисто една констатација од самата комисија, значи, одредени програми има големи разлики, објаснено е дека некаде има дотација, некаде има донација, од друга страна, разлика во програми, каде што имали сме ланската година доста борч, па оние измирен, сега во тие програми има многу малечка, со многу малечок буџет се, така да, конкретно, транспарентно и програма по програма објаснена, ставка по ставка. Ако дозволите, јас. Да, повели, Почитувани советници, значи, буџетот ќе, проекцијата на буџетот, предлагам оваа измена со 30.000 да не ја правиме, за да остане таа структура на буџетот, со таа програмска распределба, по ставки, сметки, програми. Значи, ќе изнесува 281 милион 988 илјади, од кои знаете дека 48.636 пари од даночните обврски на општина Веново, значи од изворните приходи на општината, 14 милиони се самофинансирачки средствата од сметката самофинансирачки активности, тоа се средствата кои ги уплатува дел од даночните обврзници на сметките за сопствено работење на нивните корисници. Значи, 151 милион се средства од дотации, како трансфер на пренесени на директорот средства во образованието, детската градинка, литературно-спортна единица, старички дом и средното образование, и 17 милиона 830 илјади дека се средствата за донации, тоа се прекогранични проект и средствата од аплицираните проекти кои веќе се во фаза на реализација или да се одобрени, а своја реализација ќе бидат, ќе има во следната фискална 2020 година. Мислам дека проекцијата, убеден сум дека е сосем солидно направена, само за ваша информација, во моментот имаме реализација од 98 милиони. Значи, со тоа што ви го тоа расправари во наредна прилика, како што тоа годишно, годишно извештај, значи имаме не исплатени средствата од трансфер повисоко ниво на власт, инаку наши даночни средства во најголем дел се соберени, исплатени и проекцијата на приходна страна е сосем извесна, што само по себе овозможува и дел, во најголем дел програмите и реализацијата на расходна страна да бидат со повисок процент реализирани. Ценам дека бара поддршка, значи, за овој буџет, да го донесеме се со тоа да овозможиме во наредна година повисока реализација, а со само за тоа и поголема реализација на приходна страна, а со само за тоа и реализација на годишните и развојните програми во наредната 2020 година. Благодарам, градоначалник. Друг во врска со буџет? Ако нема, предлог буџетот за 2020 година на општина Берово го ставам на гласање. Кој е за? Со 15 гласа за констатирам дека е усвоен буџет. Отварам расправа, претседателот на Комисијата за финансирање и буџет да се произнесе. Да, исто разгледавме го и буџетски календар, нема забелешки, предлагам да се произнесе. Друг во врска со буџетската повреда. Значи, буџетскиот календар е дел од актите кои ги носиме во самиот процес на буџетирање, така да, значи, тоа е вообичаено секоја година, е истата динамика, истите рокови, со одредени измени доколку има во делот на Законот за буџет. Нема, значи, останува со истата динамика и временски распоред како во претходната буџетска година. Добро. Друг во врска со календарот? Ако нема, предлог буџетски календар на општина Берово за 2020 го ставам на гласање. Кој е за? Со 15 гласа за констатирам дека е усвоен. Пета точка, предлог одлука за извршување на буџет на општина Берово за 2012 година. Председателот на комисијата? Исто разгледано, нема забелешка. Предлагаме да се изгласа. Повели, градоначалник. Значи, знаете, одлуката за извршување на буџетот е законска рамка на кој начин и под кои услови може да се извршува дел од ставките од буџетот на општина Берово, значи распределен по секој ставки, сметки и програми. Нема некои поголеми измени, освен во делот на програмата која сме за образование, да пак се дадат можности од првостепените да финансираме веќе стипендии, значи во тој дел нема измена, инаку сето друго останува како во претходната година, согласен согласно законот за извршување на буџетот на државата, ќе кажеме се дека нема да има проблем во извршувањето. Добро, благодарам. Друг за збор? Ако нема, предлог одлуката за извршување на буџет на општина Берово за 2020 го ставам на гласање. Кој е за? Со 15 гласа за констатирам дека е усвоен.